Скупно 4095 места за нови студенти предвидува конкурсот на Битолскиот универзитет за академската 2017-2018 година. Над 1000 места се предвидени за техничките и информатичките науки, кои се всушност најбарани на пазарот на трудот. Информатичари од Прилеп, Кичево, Охрид живеат или само патуваат да работат во Битола, бидејќи во Битола ја има таа критична маса. Голем број на фирми кои што работат пред се како поддоговарачи, односно така наречено аутсорсинг за странски компании и кои имаат постојано потреба од квалитетен информатички кадар. Дека со информатички и технички науки најлесно се доаѓа до работно место во Битола, покажува и примерот на Кромберг и Шуберт, кој инвестираше во зоната Жабени, токму затоа што во Битола го има потребниот квалификуван кадар. По деталната анализа направија еден осврт и одлука за инвестирање во Битола. Точно 4016 вработени и планираат до крајот на оваа година да вработат уште 2000 новообработени наши граѓани. Во Кавадарци, Дрекстер и Мајер, понатаму во Кичево, Кисејфти, кои што се отворени, Гентер во Прилеп, бараат инженери од најразлични кадри, најразлични струки. Кадровските технички и информатички ресурси на Битола, како фактор за привлекување странски инвестиции и отворање работни места за младите, се тема на документарниот филм «Битола низ моите очи», кој вечерва во 19 часот ќе се промовира во Центарот за култура во Битола како дел од Битфест.